Денеска пред бистата на народниот херој Викторија Попјорданова Цена, со пригоден говор, рецитал и полагање на букети цвеќиња од страна на општината, општествено-политички претставници, институции и граѓански здруженија, Армијата на Република Македонија и поединци, се одбележа 82 години од нејзиното загинување. За Цена зборуваше претседателот на Општинскиот сојуз на борци Петар Мицески. Го одбележуваме денот кога таа на Каладаг на планина Шара падна, погодена од балистички куршум. Падна Цена, но во нашите сеќавања остана духот на Цена, остана духот на револуционерот и борецот за слобода на македонскиот народ. Загина на Каладаг, Скопска Црна Гора, во близината на селото Кобулиш. Загина минувајќи ги највисоките стрмни врвови на Шара, загинува во судир со балистите, чувајќи ја наредбата на главниот штаб на Народната војна и ПОМ. Мисијата треба да се заштити, никој не смее од нив да загине и да се стигне на Коџак.